партиските органи и тела како да кројат нова стратегија, како да ги анулираат тие 4500 гласови помалку за Гордана Силјановска-Давкова во однос на Стево Пендаровски. Генералниот секретар на партијата Игор Јанушев денеска на пресконференција истакна дека резултатите покажале дека ВМРО-ДПМН е политичка сила со најголема доверба кај граѓаните, а дека поддршката за СДСМ кај граѓаните се топи. Резултатите покажале и дека е делегитимирана антидржавната политика на СДСМ, а исто така дека СДСМ резултатите ги покажале дека СДСМ во првиот круг ја изгубила тотално поддршката од граѓаните. Додека пак математиките на ВМРО-ДПМН покажала дека доколкова би била локални избори, партијата би освоила 47 општини за разлика од последните избори, локални избори, кога партијата освои само 5 општини. Додека пак овие гласови кои ги освои Гордана Силјановска-Давкова на првиот круг од председателските избори се преточат во пратенички мандати, тоа би значило дека ВМРО, според Јанушев, би формирала нова влада, односно би имала 53 пратеници наспроти 41 на СДСМ. Предлагам тука да слушнеме дел од изјавата на генералниот секретар на ВМРО-ДПМН Игор Јанушев. Цврсто веруваме во победа во вториот круг на изборите, затоа што народот се определи. Големиот број на гласови кои го освои Гордана и ВМРО-ДПМН за нас е огромна обврска да продолжиме понатаму. Со оглед на тоа дека власта на СДСМ оствари слаби резултати, апелирам да се задржи демократскиот амбиент и да не се продолжува со методи на притисок и заплашување. Тоа ќе биде контрапродуктивно, бидејќи народот веќе го испорача своето. Кажа дека е за промени. Македонската пролет доаѓа. Ги повикувам сите граѓани, апсолутно сите граѓани, да искористат можноста за конечна победа на правдата над неправдата. ВМРО-ДПМН е за принципи, вредности и честитост. Масовна поддршка од граѓаните во вториот изборен круг побара вчера и лидерот на ВМРО-ДПМН е Кристијан Мицковски. Додека пак од партијата слабиот одзив го свртеа на лошата политика на власта. Гордана Силјановска-Давкова пак од партиската говорница вчера порача побара масовна излезеност во вториот круг и масовна поддршка за неа од граѓаните, се заблагодари на сите кои гласале за неа и вети дека ќе работи во интерес на државата доколку ја добија во вториот круг довербата од граѓаните и дека ќе се залага за правна држава.